Последното 22-ро коло од ракометната Суперлига е закажано за вторник и среда, со што ќе се комплетира регуларниот дел, а потоа ќе се игра плейоф и плейаут. За вторник се закажани четири натпревари. Вардар како голем фаворит ќе игра против Струга во меч кој ќе започне во 17 часот, а во ист термин ќе започне и мечот во Кавадарци, каде Тиквеш како фаворит ќе игра против Борец од Велес. Во 18 часот екипата на Бутел на домашен терен ќе го пречека Пролет, а пак Прилеп ќе игра на домашен терен против шампионот Еврофарм Пелистер, каде битолчани ќе бидат апсолутни фаворити, а стартот е закажан во 19 часот и 30 минути. Во среда на програмата ќе бидат два натпревари. Радовиш на домашен терен регуларниот дел го затвара против Куманово во меч кој се игра во спортскиот рекреативен центар 25 мај, а кој ќе започне во 18 часот. Еден час подоцна ќе започне и дербито на колото во Автокоманда, каде Алкалоид ќе игра против Охрид. Веќе се познати сите патници во плейофот и плейаутот, а последното коло ќе одлучи за врвот од табелата и пренесувањето на бодовите. Во плейофот ќе играат Еврофарм Пелистер, Алкалоид, Вардар, Охрид, Тиквеш и Бутел, а пак во плейаутот ќе бидат екипите на Пролет, Прилеп, Куманово, Борец, Струга и Радовиш.